Временска прогноза на Телма телевизија. Утре поголемиот дел од европскиот континент ќе се наоѓа под влијание на стабилна и релативно топла воздушна маса, овде со пријатна временска состојба во поголем дел од континентот, како што реков, со сончево време, ќе има само мала до умерена облачност, а температурата очекуваме да се движи околу 20 степени. Така што во Париз утре прогнозиран максимум до 23 степени, како и во Цирих, Лондон 22, Даблин 20, Мадрид максимум до 24 степени. Слична температура и во централните делови од континентот, Берлин 21, Копенхаген 19, Рим вообичаено нешто потопло, овде максимум до 27 степени. Повторно исклучок ќе биде Балканскиот полуостров, каде што ќе се задржи променливо, облачно и нестабилно, но овде и нешто потопло. Во Подгорица утре прогнозиран максимум до 30 степени, Тирана 28, топло и во Солун 27 и во Софија утре нестабилно, со дневна температура до 23 степени. Кај нас утре променливо облачно, во првата половина од денот со умерена облачност, што значи наместе и со сончеви периоди, но повторно во втората половина од денот очекуваме да има локална појава на нестабилност, наместе и во форма на невреме. Сепак нема да има промена кај температурата, така што и кај нас утре ќе се задржи топло. Скопје минимална 13, максимална до 26 степени. Куманово 23, Гостивар утре прогнозиран максимум до 22 степена. Охрид 23, во Битола до 24, Прилеп и Девар утре максимум до 22. И во овие делови од земјава нестабилност очекуваме, особено попладне. Во Дојран утре до 24 степени, како и во Кавадарци, Демир Капи и Гевгелија 27, а Радовиш утре дневна температура до 23 степени. Берово 20, Крива Паланка и Виница 22, Штип максимум до 25 степени. Временската состојба која што имаме веќе подолг период очекуваме да продолжи во текот на следната работна недела, како и во недела. Максимумот за недела до 28, понеделник и вторник до 27, што значи во текот на тамошниот период во предпладневните часови со сончеви периоди, а попладне со зголемување на облачноста со локална појава на нестабилност. Останете на Телма и пријатно.